Почитувани, целата македонска јавност ја види разликата меѓу нас и ДПМН. Како што ја водеше државата, Груевски така ги направи кандидатските листи. Недемократски и во целосен хаос. Партијата која нас не обвинуваше за нетранспарентност, не одржа ниту конгрес, ниту внатрепартиска постапка, па дури избегна да ми ја соопшти на граѓаните својата кадровска понуда. Груевски фамилијата комплетно ја приватизира партијата. Тие се единствениот фактор кој одлучува во ВМРО ДПМН. За огромните внатрепартиски проблеми говори тоа што вчера, само 5 минути пред полноќ и пред истекот на законскиот рок, ДПМН скришно, швецерски, беа принудени да ги достават листите до ДИК. Добро утро за видните министри и пратеници на ДПМН, кои што утрово се разбудија и сватија дека партијата ги пуштила низ вода. Кадровскиот дефицит во ДПМН го потврдуваат непотполните листи во ДИК. Така, во двојка на место 20, ДПМН предложи само 18 кандидати, а во шестка и во тројка немаат податоци за некој од кандидатите. Од вчера на разочараните граѓани им се приклучи и разочараните членови на ВМРО ДПМН. Листите покажуваат дека тие немаат што да понудат, освен веќе видените послушници на фамилијата. Свесни дека ќе доживее пораз, коалиционните партнери го оценувале Груевски со високи места на листите, поточно барали, добиле да видат алтернативни носители на листите. Замислете, Лилјана Поповска, Дзинго, Стојменов се пред видните партиски кадри на ВМРО ДПМН. Фактот што собственици на медиуми беа и повторно се на нивните листи, уште еднаш ја потврди режимско-мегафонската медиумска коалиција. Е така Груевски ја сваќа слободата на медиумите. А тоа што Гордан Анкуловски и Гордан Трајковски се на листите, покажува дека Груевски фамилијата и на овие избори ќе злоупотребуваат власта со закани, заплашувања и притисоци врз гласачите. Сега се виде колку управата за јавни приходи било независни и непартиска во своето работење. Со овакви листи Груевски се подготвува не за изборен пораз, туку за изборен дебакл. Со оваа листа ДПМН сами признава дека преробата пропаднала во една од кантите на Ставрски. Со овакви кадровски утки нема воопшто не зачуди ако после изборниот пораз на 5 јуни на ВМРО ДПМН му се повтори катастрофата од хотел Панорама.